струмичани од денеска ќе може да ги шетаат своите домашни миленици во соодветен парк кој се наоѓа веднаш до амфитеатарот. Таму има десетина реквизити од дрва и гуми каде граѓаните ќе може да другаруваат со своите кучиња. Паркот на Миленичиња го донираше Евана како обштествено одговорна компанија која зад себе има реализирано многу проекти кои се во интерес на заедницата. Евана волонтира, проект кој Евана го спроведува веќе две години, нешто повеќе од две години. И со денешниот проект кој за прв пат го правиме од овој тип, веќе направивме бројка во компанијата нешто над 50 проекти во изминативе, како што кажав, две години. Направивме еден парк за миленичиња, за кој што се надевам дека Струмица ќе се горде и луѓето, а ние ќе оставиме еден впечаток, а сите луѓе кои што имаат миленичиња ќе имаат можност во овој дел да ги прошетаат, да ги анимираат и да поминат убаво време со своите миленичиња. Остануваме и понатака, ќе смислуваме и нови проекти. Евана не само во дејноста на она што го работиме, дополнително како обществено одговорна компанија, да придонесеме и во другите дејности. Градоначалникот на Струмица Косте Јаневски каже дека паркот ќе биде одлична можност за сите кои што чуваат домашни миленици, а граѓаните го барале да се отвори ваков простор за прошетка и рекреација. Тој очекува дека за оваа кача, освен општината и јавното претпријатие Комуналец, ќе се грижат и самите струмичани. Еве, благодарение на една успешна соработка со Евона, компанија која што делува и во нашата општина, со која што имаме добра соработка, проект кој што надополнува, би рекол, уште едно парче во мозаикот на она што би требало нашата општина да значи, една урбана, уредена општина. Ова е еден проект кој што и нашите сограѓани го бара во многу наврати, посебно љубителите на домашни миленичиња, кои што бара еден простор кој што ќе им овозможи да можат да ги поминат своите моменти со своите миленичиња, од друга страна пак оние кои што кај кои ваквите појави предизвикуваат вознемиреност би добиле поголема слобода на движење низ паркот. Се надевам дека овој проект ќе е потреф и ќе погоди желби на повеќе наши сограѓани од повеќе аспекти. Проект кој што истовремено значи почист и поуреден парк, почиста средина, секако. Поставените реквизити во паркот на Миленици се од природен материјал кој останале од тековното работење на компанијата Евана. Истиот е искористен да се направат платформи и справи каде домашните кучиња може да ги користат за искачување, скокање и прошетка.